Федералните резерви на САД направија промена која директно се однесува на односот меѓу банките и крипто секторот. ФЕД ги повлече претходните насоки што бараа банките однапред да добиваат посебни одобренија за активности поврзани со крипто и стеблкоини. Овие насоки беа воведени во 2022 и 2023 година и поставуваат дополнителни барања за известување и контрола. Со нивното повлекување, криптоактивностите на банките повеќе нема да се третираат како посебна категорија, туку ќе се следат преку стандардниот супервизорски процес. Во пракса, ова им дава на банките поголема флексибилност при развој на услуги поврзани со дигитални средства без претходни административни процедури специфични само за крипто. Одлуката доаѓа во период кога регулаторите повторно го разгледуваат начинот на надзор на новите финансиски технологии и нивната улога во традиционалниот банкарски систем. Овој чекор го менува начинот на кој банките во САД ќе пристапуваат кон криптоактивности во иднина. А кое е вашето мислење за сето ова? Пишете ни подолу во коментар.